Понеделник, 13 март, кратки вести во 12 часот. Имаме план, но додека не го завршиме, не можам да изнесам детали. Срамота е Охрид во 21 век да нема уредени плажи, потенцира охридскиот градоначалник Кирил Пецаков по однос на состојбата со плажите. Планот за Охридското крајбрежје зависи од Агенцијата за просторно планирање, а според сите параметри и редовните состаноци со засегнатите страни, Пецаков смета дека планот не би се донел ни во наредните две години. На поставено прашање од страна на редакцијата на Супер Радио, од агенцијата не добивме конкретен одговор до каде точно е постапката за носење на планот за уредување на Охридското крајбрежје. Со ова повторно се доведува во прашање функционирањето на најпопуларните охридски плажи. Веќе две години плажите не работат, а од локалната и претходно најавија дека ќе направат сѐ за ова лето плажите да бидат уредени. Судскиот совет како неажурен го оцени Основниот суд Охрид во 2022 година. Судот минатата година ја започнал со над 4000 нерешени предмети, а во работа примил над 17.500 предмети. Според тоа не го совладал приливот на предмети и го зголемил заостатокот за 1178. По систематизација во овој суд се предвидени 18, а лани работел со 13 судии. Според податоците од Судскиот совет, заклучно со 6 март годинава, во Основниот суд Охрид активни се 11 судии, а на еден судија позицијата му е во мирување. Согласно тоа, бројот на испразнети места е шест. Иако бројот на судии за пензија е двајца, моментално нема објавено оглас за ниту еден судија. Поискршени клупи, уништени јавни добра, ниско ниво на екокултура. Најновиот срамизам на веб страната на Охрид Прес сведочи за искршените сообраќајни знаци на градскиот кеј и кај кружниот тек кај поранешна Охридска банка. Причината за ваквото поведение и понатаму останува енигма. Дали е покажување сила, оставање печат во друштвото, отсуство на култура на однесување и грижа за добрата и животната средина, или е нешто друго? Времето денес претежно сончево, дува слаб ветер од северозападен правец, максималната температура во Охрид до 12 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.